Општина Карпош во соработка со компанијата Пакомак ги едуцира децата како правилно да го рециклираат отпадниот материјал. За таа цел, во Основното училиште Јан Амос Коменски се одржа првата интерактивна обука со предавање за проектот 3D еко автобус. Општина Карпош преку сите 10 основни училишта го поддржува овој проект веќе години наназад. Денеска со еколошкиот автобус, кој што за прв пат е организиран од страна на Пакомак, е планирано децата од основните училишта да поминат околу 15-тина до 20 минути во еколошкиот автобус, каде што на едукативен начин ќе ги продлабочат своите знаења, ќе ги обноват, ќе научат нешто ново, како да го рециклираме материјалот, со тоа ја зачувуваме нашата чиста околина. Во еколошкиот автобус, учениците од прво до петто одделение ја проследија проекцијата на 3D филмот како правилно да се фрла отпадниот материјал и да се заштити животната средина, односно каков материјал треба да се содржи во контејнерите со сина, жолта и зелена боја. Целта на проектот е децата да се здобијат со знаење за одделно собирање на отпадоците од пакувањето, создавање на личен позитивен однос кон одделното собирање на отпадот, формирање навики за секојдневно одговорно однесување кон околината, како и мотивација на децата за активно однесување и применување од наученото.